Ние вака би уживале и би слушале, па може цел ден, но малку и да си направиме муавет, така ли? Добре, дојде цела тајфа во нашата утринска денеска, како и што нели се договоривме и најавивме, ќе зборуваме за сите нивни планови во оваа нова 2023, ќе зборуваме за нивниот нов материјал, а ќе зборуваме и за се разбира се она што тие имаат да се пофалат и сите оние измени кои што во меѓувреме тајфата ги направиле, да проследиме се, но во секој случај добре ни дојдовте во утринска, драго ми е што ви имаме. Во комплет. Најдовме и многу не е мило што сме ваши гости и добро утро до сите гледачи на Телма телевизија. Ајде вака, Сара е до мене, до тебе е Владимир, потоа е тука Живко, па Александар, некако така да ве представиме. Сара, прво прашање, кое што нели спонтано доаѓа. Од каде ти со тајфава сега? Ај малку, да, и со тебе да почнеме малку нели за почетоците се променија ликови, пејачи и нели дел од групата како таква на самиот старт. Така, како што знаеме, тајфата веќе долго време обстојува на македонската естрада и во тие години на обстојување доста ги менуваше своите членови, па можам да кажам дека јас сум првото женско. Да, трето па женско нека биде. И голема е честа да се биде дел од ваква група која што навистина досега се покажала со успешни проекти, успешни песни и не знам, уште вака сум под импресија од нештото, пошто година и нешто можеби има поминат од кога сум во групата, но ете како што се случува се во животот, верувам дека се случува поради некоја причина и спонтано, па така мислам дека беше и мојот влез во тајфата. Види, вие како бенд кој што настапувал и на големи фестивали, веројатно и на Веселби, неверојатно него сигурно, ја не знам како толку чекавте за да имате женски вокал со оглед на тоа дека нели кога се изведуваат дуети, многу од песните се кои што ги бара народот да ги чуе каде што треба женски вокал. Како ја се снаоѓавте без женски вокал тогаш? Добро, малку потешко ни беше по однос на тоа дека претежно машки вокали нели бевме. Да. Меѓутоа се во свое време, како што кажа имавте гостување да речеме од одредени колешки каде што има потреба? Да, ние соработуваме, бевме познати по тоа што со речиси цела естрада имаме соработувано на различни настани, дали се тоа од помал карактер или поголем на приватни веселби се разбира. И дојде момент кога ни треба баш женски вокал во нашиот бенд. Викате чекај, доста со машки членови да видиме да разбиеме малку. И така Сара пред година и пол влезе како се случи Сара баш да биде дел од изборот, се договорете се нели кој ќе одговори. Сара, ти во музикава да влегуваш сега или претходно? Па да, искрено немав никакво претходно работно искуство во никоја група, ова ми е прва група и навистина е доста висока работа од чиста причина што не влегувам во аматерска група, него влегувам во група каде што е изградена од професионалци, така. И мислам дека Александар најдобро ќе објасни приказата како влегов во групата. Па Ненад, види, ние, знаеш, долго време нели работевме, кажавме тоа. Ќе споменеме и за тоа, да. Така и дојде времето, мислам, си го покажа своето, период во кој што моравме, неминовно беше да малку освежиме женски вокал со самото влегување, нели, пазарот, самиот пазар наметна да имаме потреба од женски вокал и долго време размислувавме искрено дали повторно да одиме на познати имиња или да земеме некои млади, но сепак тајфата нели е како бенд кој што заеднички одлучува и размисливме дека доволно е созреана тајфата, многу километри имаме поминано, големо искуство. Многу песни свираме. Многу песни направивме, некаде околу 23-4 имаме. 2-13 видео записи, сите оние нели претходни случувања што поминале низ годините и сметавме дека ова е едно помодерно време каде што треба да дадеме афирмација на помладите, да дадеме една поддршка ние сега, нели, како поискусни постари и со одмор... Не, ама и убаво е тоа, затоа што младите имаме многу таленти, во Македонија нема како да нели се презентираат самите себе. Така Ненад, и од тој аспект највеќе и најискрено, значи сакавме да вметнеме некоја нова свежина, нови лица, бидејќи покрај медиумите и радијата, нели, знаеме каква е застапеноста, многу мала, и се одлучивме за Сара, која што е, мислам, немаме коментари сега за сега, со оглед на тоа дека знае дека влегува во бенд со искуство, тука треба толеранција, разбирање, самокритичност, критика и сплотеност, единство. И тука ми се наметнува прашање како да се функционира во бенд. Така многу е тешко. Многу луѓе сте, треба добра првенствена организација. Кој ги води организациите? Кој е, да речеме, оној кој што е организатор?
Па тежината паѓа пак на најстарите, најискусните. Ние меѓутоа во нели координација и организација со сите, консултации за крајните проекти секогаш се разговара и тука е неминовно. Успевате ли да имате ли да речеме опција замена, некој ќе се разболи, живи луѓе, не може да дојде, не може да стигне. Нема разболување, а? Не да се разболи никој. Така? Немаме право на болест. Во тајфата има и други членови кои што се дополнителни, затоа и тајфата, нели? Ова е стандардниот состав. Колку број членови тајфата? По зависност од расположението, нели, на веселата може И потребата, да. И потребата, дел од гостите се приклучуваат кон нас. А сепак за поголеми сценски настапи имаме голем оркестар, тоа што настапуваме на голема сцена, но ова е стандардниот и основата, нели? Да. Сршта на тајфата. Сршта на тајфата. Напомнав некако, нели, со дамата почнавме и приказната околу неа. Колку веќе години сте присутни на естрадата како тајфата? Започнавте со Коки, нели, од Дуле и Коки. Вие претходно си имавте друг бенд, па некако се споивте случајно. Па да, претходно, значи, обстојуваме 20-21 година на македонската естрада со тоа, како што кажа Александар, преку 24 песни и 10 до 15 видеозаписи. Претходно беме како Амајлија. Амајлија тоа. И во моментот кога од дуото Дуле и Коки влезе Коки со нас, се ребрендиравме заедно во брендот Тајфата. Тука влезе и Жиле. Некој 8 години е од самото формирање, значи на тајфата е Живко член. И изработивме еден албум што еден пат за еден живот, така го нарековме, еден доста добар албум според нас и според нели тоа што се покажа на естрадата. Беа многу еминентни личности и познати од врвот нели на композиторите, на текстописците и музичарите, како Љупчо Трајковски Фис, како Христијан Габровски, како Јован Јованов, Венко Серафимовски од текстописници, Огнен Неделковски и така натаму. Значи, цела македонска елита во однос на музиката. Кога сме кај елита и елита од фолк изведувачи, како Сузана Спасовска, која што имате со работка, нели, така, песна? имавме една песна заедничка. Едномерно топло лето се викаше, таа прекрасна песна, наша етно, од првиот албум, да се надополни на Златко. Таа е навистина еден прекрасен дует кој што се снимаше со Томато продукција. Се снимаше на неколку убави прекрасни места и многу убаво помина со сите оние етно фолклорни елементи и нели доенот на македонската музика Сузана Спасовска која што и даде една огромна тежина на самата композиција. Ќе поздравиме и сите нели оние кои што учествуваат во самиот проект. После тоа се приклучи Димитар, така? Димитар, да. После заминувањето на Коки влезе и Димитар. Со него снимивме 3 песни, 3-4 песни. Со една песна настапивме на Макфест. Стари добри времења, една прекрасна композиција која ја напиша Лазар и Магдалена Цветковски. Голем поздрав и до нив. Вие сте прошарале со сите? Па да, доста соработувавме и со нив. Таа влезе во македонски евергрини, значи стари добри времења, одлична композиција. И потоа беше Остани, беше Не си моја. И сега влегува и Сара, нели? Да. На крајот со неа со неа снимивме првата песна Ти и јас, заедно со видеозапис. И сега уште една песна од исто од албумот Јас од Тајфа идам, некако ја освеживме во наш аранжман, Тајфата аранжман. И се надеваме сега на уште проекти. Сега ме интересира кога правите нели планови за тоа во која насока музички првенствено, а потоа нели каде и се ќе настапувате и зашто, впрочем нели се создаваат новите дела, ајде прво музички. Пливате и во поп и во фолк водите, така планирате да шарате или ќе се насочите, да речеме има и етно песни кои што се нели еве сега и се враќаат старите, нели модерно да се преработат старите етно композиции. Дали се гледате како фолк етно бенд, дали се гледате како поп бенд, во кој жарн би се насочиле? Насоката што ја даваме ние, некој урбан поп, урбан фолк. Значи не сме класични фолкери, меѓутоа со тоа што сме прави професионалци во таа музика, ние свириме секаква музика. Значи може да се случи да настапуваме. А што подобро ви проаѓа? Па
Нема лошо Зборам со за тајфата. вашите, нели, сега на настап нормално тоа што бара публиката. Што имате чувство дека најдобро ви прошло од овие композиции кои што досега? Фолк номерите, поп номерите? Па некој така. Вие како впечаток? Комбинација на фолк поп. Фолк поп. Значи сепак нема зацртано. Нема зацртан жанр, да речем на музика. Проаѓа тоа што го одредува. Добро, тоа што го бара публиката, но Стил. тајфата стил. Значи комбинација, комбо. Да. Мислам на крајот на денот најбитно ни е тоа што го произведуваме да биде квалитетно. Така е. Веројатно врзани за многу планови. Песните нормално се издаваат и албумите, но кон што тежнеете како бенд? Некој континуитет во настапи и издавање на песни или можеби некакво заокружување со концерт? Во кој дел ви се плановите? Да си го има оној континуитет кој што ви е нормално и за екзистенција и за да бидете присутни или можеби на нешто повеќе целите? Зборам во македонски услови. Сега за сега доволно ни е тоа што твориме, наша музика, едноставно сакаме да ставиме печат еден наш. Значи со наши песни, авторски песни, овие двете песни ние ги пишуваме, ние ги правиме и аранжманите заедно со нашите пријатели. Меѓутоа, од кога ќе се оформи тоа се, би го заокружиле со концерт. Меѓутоа сега за сега за тоа е рано. Така. Соработката со ФИС ќе продолжи ли? Па, Со оглед на тоа дека е големо име кое што... Стариот мајстер, па да. Не само со ФИС и со останатите, би продолжила таа соработка, меѓутоа се во свое време, како И сега тајфата можеме да ги очекуваме и на Макфест, и на Фолкфест, Роса или Валандова, не знам дека кои уште се, екзистираат и постојат. Не, ние сме за фестивалите, сакаме да настапиме на така поп фестивали. Добро. Некако да ме подала, баш све рековте ми ваму и ваму. Меѓутоа не се приоритет фестивалите, затоа што во ред и таму има една промоција, но мислиме дека промоцијата на бендот Тајфата треба да биде од телевизиите, радијата и социјалните мрежи. Денеска се најголем промотори за промоција на нашите песни, значи нека извинат фестивалите, меѓутоа не се гледаме таму како бенд, меѓутоа да, од време на време се појавуваме, како што на Макфест настапивме 2 пати. И тоа беше 2012 година и 2018 година, прекрасни настапи, искуство едно огромно. Меѓутоа, мислиме дека треба, со цел дели Сара малца да ја испромовираме, да ја осети она сцена, голема сцена, оно искуство што кажува, нели? Инаку, не ни е приоритет фестивалите, затоа што ние веќе настапите ги имаме заокружено за наредната година, секој се закажуваат порано и веќе знаеме каде што треба, со кој стил треба да настапиме. И ни е многу полесно. Значи го правиме репертоарот, знаеме каде се појавуваме, во кои локали или на кои свадбени веселби и морам да потенцирам дека свадбите ни се приоритет. Сите може да не побарат слободно свадбените веселби. За ова време тешко, време за екзистенција, тоа е. Нема што да се срамиме, све работиме ние и... Види, тоа не е ни за срамење. Значи, бент за свадба прилично е ригорозно да се одбере од страна на младите, затоа што сите го сакаат најдоброто на својата свадбена веселба, така да бидеш одбран за да ги забавуваш гостите на нечија свадба е баш си во кругот во најтесниот избор. Така да луѓе имаат мислење дека ако некој бенд е за свадба, тогаш бендот е на некој пониско ниво, но мора да сватат дека свадбите се огромна одговорност на бендот, затоа што тоа е еден ден на младите во животот и треба се да изгледа перфектно, а бендот треба да е спремен и навистина да се изграден, да е од професионалци за да се доведе сето тоа во најдобар ред. Затоа и потенциравме, така е. Јас ви посакувам на вистина успеси, еве и со Сара, долги години сте обстанале, верувам не е многу лесно да се плива во македонската музичка сцена, нели има подеми и падови, но успешно се плива доколку добро се бориш, а вие после толку години веројатно добро се борите. Сара ќе ја упатите, но Сара со толку момчиња во бендот не ти е тешко. Така да те чува, ти слушај ги и терај се. Благодарам многу. Ајде да видиме. Јас Тајфа ти идам. Јас со Тајфа идам. Јас со Тајфа идам. Ова беше
тајфата кој што ни дојдоа во утринската на Телма до некој нов следен проекти Се разбира. следно музичко парче. Благодарам уште еднаш. Благодариме.